Манастирот Света Тројца е започнат со изградба на 24 јуни 2014, а негово осветување беше направено на 31 мај 2015 година. Ова е втора година по ред како се одржува и посетеноста, како и лани, од 7000 граѓани е надмината. Меѓу присутните беа и претставници на државни институции, бројни бизнис авторитети и други еминентни личности од сите краишта на Македонија. Ктитори на храмот Света Тројца во село Петралица се семејствата Карамфиловски и Јакимовски, со потекло од Петралица, кои за неполна година со лични средства, љубов и верба и силна посветеност ја завршија изградбата на храмот, кој го посветија на Пресвета Тројца. Идејата за изградба на овој храм, на ова свето место, потекнува од нашите корени на двете фамилии, Јакимовски и Карамфиловски, кои што потекнуваат од село Петралица и од околните куќи, на околните брда, многу во непосредна близина на оваа црква. Плановите за во иднина на овој храм е да се изградат конаци во годините кои што следат, и да на ова место му се даде уште толку поголема душа и да биде што посетено од повеќе народ. Црквата на овој ден радосно воскликнува и го слави слегувањето на Светиот Дух врз апостолите. Како и секоја година, така и оваа, овој спомен црквата го слави со света божествена литургија. Беше осветена водата и се сечеше славски колач, кој претставува традиција кај православните христијани, во кој преку делењето на осветено лепче се споменува за овој настан, вели свештеник Дејан. Овој ден е денот кога црквата радосно го прославува својот роден ден. Ден кога радосно воскликнуваме и го славиме јавувањето на Бога во вид на огнени јазици кои што слегоа, впрочем, над светите апостоли. Граѓаните се восхитени од местото и од направеното. Манастирот Света Тројца се наоѓа на висина од 730 метри надморска височина и самиот поглед претставува вистинска убавина да се погледне од оваа височина. Како што раскажуваат жителите од Петралица, порано на оваа место немало ништо, но со самото изградување на храмот, многу староседелци кои се отселени во градот се враќаат тука да го видат храмот и да се помолат за здравје. Лани бевме на отварањето, многу убаво. Ние сме од тука, од селово. Ова е многу убаво што се направи за обновување на, да се повратат повратнициве од селава наши. Многу убаво, прекрасно е направено. Фала му на Дени што е направил ова. За многу години празникот и така. Па многу убаво, многу убаво. Православње наше, да, дека природен е убава. Да. И требало би да има повеќе манастири. Така, да, осветување. Многу убаво. Со голема љубов спрема сите граѓани, селани во општината тука и околу на сите страни е направено свет храм. И воедно ги покануваме сите да дојдат да видат само што е направено и да се восхитат само на убавината што ја гледа пред себе. Во име на инвалидските пензионери од Куманово доведов една група од 55-6 инвалидски пензионера со цел да ја видиме оваа убавина. Да ви кажам дека јас сум некогаш работел во овој крај, не сум знаел за оваква убавина и мислим дека е чесно, поштено сви граѓани од овој крај да го посетат ова убаво место. Меѓу храмот и камбанаријата сѐ уште стои камениот крст, ранохристијански споменик, поставен од давнешни времиња, по кој оваа месност се нарекува Кутлев крст. Ктиторите храмот Света Тројца го изградија во слава на предците, како дарение за идните поколенија и со цел во селото Петралица, кое по територија најголемо село во Македонија, да се врати радоста, венчавките и крштевањата. Желбата на ктиторите е овој храм, покрај за молитвите на Бога, да биде николец за враќање на животот во Петралица.